Почитувани, ја користам можноста да ве информирам за повеќе активности кои ќе се случуваат во општина Струмица во наредниот период, а се од особено значење за граѓаните на општина Струмица. Првин, сакам да ве информирам дека денес, согласно тендерската постапка, беше склучен договор за заловување и стручен третман на кучиња скитници и нерегистрирани кучиња на територијата на општина Струмица. Извршител на овие работи ќе биде фирмата Ветеринарна клиника Анри Вет од Стојаково, со која фирма овие два-три дена ќе се направи план и динамика за спроведување на оваа активност. Што значи, во наредните денови ќе почнат активности во општина Струмица, а согласно Законот за заштита и благосостојба на животните, со заловување и третирање на кучињата скитници на територијата на општина Струмица. За таа цел, сакаме да ги информираме граѓаните, а воедно и да ги повикаме. Посебно оние граѓани кои што имаат домашни миленичиња, односно кучиња, а се неодбележани или се несоодветно згрижени, истите да ги згрижат или соодветно да ги одбележат, во спротивно, ниту општината, ниту пак извршителот на активностите нема да одговара доколку се случи заловување на вакви кучиња и сите трошоци кои што ќе бидат направени по однос и по основ на заловувањето ќе си ги сносат самите тие. Исто така, ја користам оваа можност да ги повикам и граѓаните на општина Струмица активно да учествуваат во оваа активност преку пријавување на појавата на кучиња скитници преку општинската служба Систем 48 и да вршат пријавување на бесплатната телефонска линија 0800 148 48. Наредните две активности, кои што ќе се одвиваат во наредниот период, а се исто така мощне значајни и важни за граѓаните на општина Струмица, се вршењето на дезинсекција, односно прскањето против комарци и дератизацијата, односно уништување на глодари или, популарно кажани, глувци. И овие две активности, и за овие две активности се прават плановите, активностите и мапирањата на теренот за определување на активностите на кои што ќе се вршат овие активности, при што значајно е да се спомене дека активностите за дезинсекција, односно ќе бидат завршени најдоцна до 15 јули, додека активностите во однос на дератизацијата ќе бидат завршени при крајот на летото, односно почетокот на есента. Во секој случај, за конкретните активности, за конкретните чекори по овие две активности, граѓаните благовремено ќе бидат информирани за истото тоа. Значи, овој термин, стручниот термин заловување, односно стручно третирање на кучињата, значи нивно хуманитарно згрижување на кучињата, почнувајќи од заловување на кучињата, кое што ќе се врши низ улиците на општина Струмица, преку нивно вакцинирање, регистрирање, одбележување и на крајот враќање на истиот оној терен на кој што самите кучиња биле присутни. Така да, граѓаните во општина Струмица, во секој случај, овие кучиња ќе бидат одбележени, да не мислат дека кучињата скитници кои што се сега присутни на овој терен, пак ќе ни се вратат преку хуманото третирање кое што е согласно Законот за благосостојба на животните и миленичињата.